Предлогот на опозицискиот лидер Зоран Заев за воведување на двојазичност на територијата на цела Македонија, доколку победи на изборите на 11 декември, не само што го навреди македонскиот народ, но и свесно ја маргинализира и негира важноста на македонскиот јазик како афирмација на македонскиот идентитет. Вака реагираа македонците од Мелбурн, Мичиген, Торонто и Волонгон Австралија, кои најостро ја осудија изјавата на Заев, за која како што велат е прибирање на албанските гласови и остворување на ситни политички поени на сметка на македонскиот идентитет. Како во секоја демократска држава, така и во Македонија, секој што живее во неа мора да го почитува законот и правото на таа земја и исто така да го зборува официјалниот јазик македонскиот. Ние го осудуваме и ќе ги осудиме сите оние кои сакаат заради политички поени да се играат со нашиот идентитет. Се вели во сообщението на Советот на Македонската заедница за Мелбурни Викторија. Речи си да нема македонец во Канада кој не се огласи со осуда кон неговите изјави барање истите да ги повлече. Ние знаеме дека политичката криза во Македонија трае предолго и дека на опозицијата е потребен глас повеќе на изборите, но добивањето гласови на штета на нашите национални интереси е неприфатливо и нема поддршка кај македонците во Канада. Стои во сообщението од македонците од Канада. На изјавата на Заев Остро реагираше и владачката ВМРО ДПМН, според која со предлогот за воведување на двојазичност на територијата на целата држава е грубо кршење на уставот и законите кои владеат во Републиката. Со свој став излегове и од СДСМ, тие вела дека медиумите погрешно ја сватили изјавата на Заев, а за партијата прашањето на јазикот е веќе регулирано со уставот и со законот за јазици и треба да се применува. Инаку партијата веќе почна своите соопштенија да ги пишува и на албански, за медиумите на албански јазик во земјата.